Нема начин да се отповика одлуката за избор на директор на Струмичкиот центар за култура Антон Панов. Ова е заклучокот кој што го добиле струмичките актери од Министерството за култура. Тие вчера имале состанок и со националниот координатор за култура Роберт Алагјозовски, но бил потврден истиот став. Имавме средба која што траеше повеќе од 2 часа, но разрешница на нашиот проблем повторно не дојде. Тој го повтори ставот на министерката дека не постојат правни причини со цел да се отповика одлуката на министерката за разрешување на господинот избран кандидат Бубев. Вработените во театарот не се задоволни од ваквиот одговор. Ги зеле поднесените документи од Министерството за култура на избраниот кандидат Васил Бубев и ќе се консултираат со адвокати. Во меѓувреме ќе одат на протести. Нашето незадоволство, додека трае цела таа правна процедура, ќе го искажеме со протести. Утре во 12 часот пред платото на Народниот театар ние организираме протест, а наредниот ден, тоа се паѓа четврток, во 12 часот исто најавуваме протест пред ресорното министерство. И Центарот за култура во Тетово доби спортски работник за директор. Тренерот по карате Арлинд Хусеини застанува на чело на оваа институција. Тој 8 години работел и како шеф на кабинетот на државниот секретар при Министерството за култура.